Скандалозното раководење на локалната самоуправа на власта на СДСМ продолжува. Поминаа повеќе од 4 месеци од втората седница на Советот на општина Битола, кога мнозинството, недвоумејќи се, ги изгласа и ги верификува мандатите на членовите на управни и надзорни одбори, без да се објават нивните биографии, и покрај тоа што апелиравме дека ова е скандал, е сосема нетранспарентно и недемократски. Со оглед на тоа што и покрај нашите барања, во повеќе наврати, да се објават биографиите на овие лица, со цел да се утврди дали истите ги исполнуваат законски пропишаните услови, локалната власт остана глува. Одбива да го направи тоа, што ни дава за право да веруваме дека освен тоа што се партиски послушници, новоименуваните членови не ги исполнуваат условите и се незаконски поставени. Впрочем, законот пропишува дека секое именувано лице мора да има најмалку тригодишно работно искуство и тоа од областа, да не е осудуван и да има меѓународно признат сертификат за познавање на странски јазик. Прашуваме, зошто толку невешто и упорно се кријат податоците на овие лица, но и апелираме дека во изминатиот период управните и надзорните одбори заседаваа и носеа одлуки, што претставува сериозно казнливо дело, доколку има членови што не ги исполнуваат овие пропишани законски услови.